Партијата за демократски просперитет апелира до министерот Адеми да го напушти овој срамен проект за тоа што образувањето е света мисија. Ако навистина министерот сака да биде сериозен во својата работа, нека ги коригира направените грешки со одредени намери во школските учебници за наставата која се изведува на албански јазик. Да го реши проблемот со имињата на школите. Да обезбеди нормално услови за успешно изведување на воспитно-образовниот систем. Повторно да го врати на употреба букварот за учениците на прва година кај албанските паралели. Да го поништи екстерното тестување и да ги поништи казните на наставниците.